Вести на канал 8. Добар ден. Првиот конститутивен работен состанок го одржа управниот одбор на проектот за изградба на пречистителна станица за отпадни води во Кочани. При тоа биле разгледани почетните активности што треба да помогнат за натамошна реализација на проектот, чија завршница е до крајот на 2018 година. За околу 3 години треба да се реализира проектот за изградба на пречистителна станица за отпадни води во Кочани. Управниот одбор на проектот ја одржа првата работна седница, со што и практично е означен почетокот на неговото спроведување на терен. Како што е познато, финансиската помош ја обезбеди владата на Швајцарија, која дава грант од 21 милион швајцарски франци, а остатокот од околу 2 милиони евра се од буџетот на Република Македонија. На состанокот во локалната самоуправа се разгледуваа прашања и активности што можат да се појават во почетната фаза, а за кои според представникот на швајцарската амбасада е постигната заедничка согласност. Бевме во состојба да веќе расчистиме некои работи, некои проблеми кои што се многу важни за понатамошниот тек на реализацијата на проектот. Се на се имам многу добро чувство и навистина се радувам на годините што следат во реализацијата на овој проект. Од Министерството за животна средина исто така беше искажено задоволство од почетните договарања за реализација на проектот за пречистителната станица, поради што се очекува нејзината изградба да тече според планираните рокови. Секој почеток е тежок, но доколку се предвидат работите како ќе течат и како ќе оди динамиката на проектот, дотолку пак и по добро ќе се движат и понатака работите во текот на следната оваа година и во текот на следната година. Аспектите беа, нели, и од финансиска проблематика, и од техничка, и од набавна, да кажем, и од работна. Се на се добро поминатне, јас верувам дека имаме добра атмосфера, имаме добар тим, каде што и со поддршка на локалната самоуправа и ние како централна власт ќе добиеме еден успешен проект, една убава капитална, да речам, пречистителна станица во овој дел на Македонија. Партнер во реализацијата на проектот е и Општина Кочани, за чии жители оваа инвестиција ќе обезбеди капитален објект за заштита на животната средина. Крајниот рок за завршување на пречистителната станица е до декември 2018 година. Неколку месеци се веќе одминати од овој проект и отпочнуваме со реалната работа и на терена, ќе за кратко време ќе се распишат и првите тендери, за да може при крајот на годината да излезе механизацијата и на терен, за да се отпочнат работите. Имавме воедначени ставови помеѓу сите кои што се присутни во управниот одбор, имаше презентација од страна на консултантот и донаторот, представниците на Швајцарската амбасада и представниците од Министерството за животна средина и просторно планирање и ние како локална самоуправа најдовме еден заеднички јазик како да се продолжи понатаму. Изградбата на станицата за прочистување на отпадните води заедно со колекторски систем и придружна опрема е дел од проектот за управување со сливот на Брегалница, што го поддржува швајцарската влада. Слични, но нешто помали објекти ќе се градат и во соседните општини Берово, Карбинци и Чешиново-Облешево, за што веќе се подпишени договори со швајцарската амбасада за доделување на финансиските средства. Во комуналното предпријатие Водовод се реализира 3-дневна обука за користење на техничката опрема како дел од проектот за мерење на загубите во водоводната мрежа. Освен нашата, во проектот се вклучени уште 8 општини од државата и од Косово и од Босна и Херцеговина. Во тек е последната фаза од 1,5 годишниот проект за намалување на загубите на вода од водоводната мрежа, во кој комуналното предпријатие Водовод од Кочани е пилот партнер. По практичната и теоретска обука за опремата со која ќе се мерат загубите, преостанува незиното ставање во функција, што треба да се реализира во краток период. Се работи за меѓународен проект што се спроведува со помош на Германската развојна соработка и Швајцарската агенција за развој и соработка, а чиј интерес е така наречената неприходувана вода во земите на Југоисточна Европа. Проектот ги опфаќа Македонија, Босна и Херцеговина и Косово, и во секоја од нив е избрано по едно пилот комунално предпријатие. Вкупната вредност на поддршката е близу 500 000 евра, а опремата што ќе остане во Водовод како пилот комунално предпријатие вреди 45 000 евра. Се очекува техничките уреди да ги зајакнат капацитетите во справувањето со загубите на вода во системот,
А ова искуство нашето комунално предпријатие треба да го пренесе на комуналните предпријатија од целата држава. После достава на опремата, која вклучува сет од најразлични опреми за откривање на места на дефект, за трасирање на водоводна мрежа, за мерење на протоци, притисоци, откривање на затрпани капи, е работа на терен во селектирана област во пилот зоната Кочани, каде што ќе се имплементира сет ова знаење стекнато на овие теоретски обуки. Значи, практично на терен ќе работиме кон смалување на неприходната вода, т.е. физичките, техничките и комерцијалните загуби на вода. На обуката во Кочани присуствува и представници на консултантот од Босна и Херцеговина, каде проектот исто така е во завршна фаза. Ми како имплементатори смо ангажували Сетек како консултантска фирма. Ние како имплементатори ја ангажиравме компанијата Сетек како консултантска фирма, што ја извршува обуката и тоа на уредите што ќе ги добие вашето комунално предпријатие. Испораката на опремата треба да биде за 15 на дена и потоа таа ќе остане во собственост на водовод. Целта е да се засилат капацитетите, односно да се зголеми свесноста за загубите на вода, што се енормно големи кај сите три партнерски предпријатија. Покрај тоа, во секоја од државите, пилот предпријатијата ќе имаат и партнерски предпријатија, при што во овој регион тоа ќе бидат комуналните предпријатија од Виница и од Гевгелија. Водоводно предпријатие из Виница и водоводно предпријатие из Гевгелија. Проектот треба да се заврши до крајот на мај, а обуката за работа со опремата ја прават стручни лица од Австрија. Многу е важно учесниците, представниците од водоводните предпријатија да научат како да ги користат овие уреди, затоа што загубите на вода се огромни, посебно во регионот на Кочани, и нивото намалување треба да стане приоритет, и затоа едно од барањата на едно од целите на овој проект е токму да им ги приближиме овие уреди за да можат да ги користат и да ги намалат загубите. Пред 5 години со кредит од германската KfW банка во Кочани се реализираше проект за промена на водоводната инсталација во средната зона, со што загубите се намалија на 46%. Со новата опрема што ќе започне да се користи од средината на оваа година, треба да се обезбеди дополнително откривање на загубите и активности за нивно намалување до прифатливо ниво или целосно отстранување. Здружението на стечени работници повторно реагира на лошата соработка со општинската власт на Кочани. Иако се надевале на договор за решавање на дел од социјалните прашања на членовите, поради селективниот однос на првиот човек на општината, како што велат тие, планираниот состанок не се реализирал. Повторно се затегнуваат односите на релација меѓу Здружението на стечени работници и градоначалникот Димитровски. Иако се најавуваше дека е постигнат договор за средба на кој би се разговарало за решавање на дел од социјалните проблеми на членовите на Сдруженијето, состанокот не се одржал. Вината за тоа стечајците ја гледаат кај првиот човек на општината, затоа што тој не сакал да го прими председателот на огранокот на Сдруженијето УНИТ. Градоначалникот први прво прави дискриминација, второ и второ прави дискредитација, како на овој Сдружение, така и на мене. И не може градоначалникот да кажува селективно кој ќе улегне во собранието, кој нема да улегне. И затоа, потицираме ово прашање и донесеме одлука за вторник, бидејќи мене како представник, не ме пушта, лигира ги сите стечајци да го чекаме ние пред врата на собранието. Дали ќе застане или не, тоа е негово. Меѓу тоа, он се обрза со вториот реизбор, негов, дека ќе биде председател на сите граѓани на Кочани. Меѓу тоа, со ово што го направи со нас, он не е градоначалник на сите граѓани. Арсов вели дека единствена точка на која би разговарале на состанокот со Димитровски е нивното барање да бидат ослободени од давачките за кои е надлежна општината. Тоа го оправдуваат со лошата економска состојба во која се наоѓаат, поради тоа што во просек веќе 15 години се безработен ангажман. Ние одеме со работна група да седнеме, да отвориме социјален диалог, да го решиме нашето прашање, односно нашето барање беше за ослободување од комуналии, од водовод. Таму се регенците. Да седнеме да разговараме, ако најаме заеднички јазик на слободе, ако не никому ништо. Ми тоа, од кој причина леќе да не прима, тоа треба само да се одговори он и према граѓаните да одговори. На предходната средба што стечајците ја остварија со градоначалникот, им беше одобрено користењето на салата на мултикултурниот центар, каде нивното здружение ги одржува работните состаноци. По сегашната изјава, очекуваат дека ќе се повтори ситуацијата од пред 3 години,
кога поради јавните реакции не им беше дозволено да продолжат да ја користат оваа просторија. Бил на лов кога не било дозволено ловење, но и без дозвола. Полицијата поднесе кривична пријава за 41 годишен кочанец. Полицијата поднесе кривична пријава против 41-годишниот ТК од Кочани поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело незаконит лов. Имено, на 15. ноември 2015 година, во близина на красосницата за село Лешки, од страна на полициски службеници е извршена контрола на автомобил Volkswagen, управуван од пријавениот, во кој бил и неговиот син. Од извршениот преглед во возилото била пронајдена ловна пушка калибар 12 мм и 10 патрони со истиот калибар, собственост на пријавениот, кој иако знаел дека е целосно ловостој, заминал на лов, без да поседува дозвола за лов, ниту пак да има членска книжка од ловечко друштво. Полицијата работи на расчистување на случајот. Расчистен и пуштен за сообраќај е регионалниот пат Кочани-Македонска Каменица кај браната Калиманци, кој во текот на вчерашниот ден неколку часа беше во целосен прекин. Од јавното предпријатие Македонија пат информираат дека прекинот беше поради поголеми одрони што ја зафаќаа целата површина на патот и сега е исфрлен околу 300 кубни метри материјал. Од раководниот тим на Македонија пат изјавија дека и понатаму будно ќе следат состојбата и дека проблеми на други регионални патишта со одрони за сега нема. Солидни резултати покажа учениците од основното училиште Никола Карев на натпреварите по математика и англиски јазик. Обезбедија пласман за учество на регионални и државни натпревари. Училиште надпревар по математика за учениците од 4, 5 и 6 одделение се одржа во основното училиште Никола Карев и во двете подрачни училишта. Учениците Јована Блажева, Иван Донев, Драган Ефтимов, Сандре Костадинова и Милан Давидков од 4 одделение, Никола Малешевски, Никола Христов, Ана Танасковик и Иван Ристик од 5 одделение и Андреј Басовски, Ана Јорданова, Мартина Пулковска и Виолета Грчева од 6 одделение се пласираа за учество на општинскиот надпревар по математика што ќе се одржи на 27 февруари. Работеа под менторство на наставниците по математика Сашка Ефтимова, Вера Јовановска и Благој Гранков. Воедно, учениците се подготвуваат и за учество на надпреварот по англиски јазик ХИПО, кој е регионален, и ЕЛТАМ, што е во организација на Асоциацијата на наставници по англиски јазик. Во училиште Никола Карев на 12.2.2016 година се одржа училиште надпревар во кој што се одбира на добрите ученици со своите резултати да за да можат да настапат на Обштинскиот надпревар по математика, кој што ќе се одржи на 27.2.2016 година. Да напоменам дека тука го имаме и надпревар по англиски јазик, кој што треба да се одржи на 5.3.2016 и 26.3.2016 година. Исто тука е и природни науки, кој што ќе биде на 5.3.2016 и сите ментори и ученици им посакувам добри успеси и да донесат видни резултати од овие надпревари. Инаку, како што веќе е познато, учениците од 7 одделение од ово училиште заедно со уште едно училиште од Македонија обезбедија учество на литературниот награден надпревар во Италија за групна изработка на поетска книга и ќе патуваат за Трст Република Италија. Хуманитарен надпревар во кошарка помеѓу професори и ученици организираат учениците поединци од двете средни кочански училишта. Надпреварот е наменет за помош на Методи Митев. Ке се одржи в сабота на 20 февруари во 18.30 во спортската сала кај гимназијата. Учениците од двете средни кочански училишта повторно се впуштаат во хумана мисија. На 20 февруари сабота организираат хуманитарен надпревар во кошарка, во кој ќе земат учество учениците и професорите од овие училишта. Организиравме хуманитарен надпревар за помош да му помогнеме на Методи Митев, кај ќе се одржи во Кирил и Методи во спортската сала во сабота во 18:30 часот. Надпреварот ќе биде професори против ученици во кошарка. Цена на карта на влезо ќе биде 50 денари. На штант за помош на Методи Митев се продаваа билети за надпреварот, како и книги од поетесата Ана Дедова и други производи со цел собирање средства за потребната операција на Митев во кина.
следуваат информациите од спортот. Екипата на основното училиште Никола Карев од Кучани учествува на државното првенство на основни училишта во футсал машки, што се одржува во Вевчани од 18 до 20 февруари. Во првиот натпревар се среќава со екипата на основното училиште Аврам Писевски од Скопје, а вториот го игра со екипата на основното училиште Тошо Арсов од Штип. Учениците од 8 и 9 одделение од основното училиште Никола Карев, учесници на државното првенство во футсал машки, што од 18 до 20 февруари се одржува во Вевчани. По излекувањето на групите, Кочанското училиште се наоѓа во групата Б, заедно со основното училиште Аврам Писевски од Скопје и Тошо Арсов од Штип. Денеска се играат на преварите по групи. Екипата на основното училиште Никола Карев од Кочани во 17 часот игра против екипата на основното училиште Тошо Арсов од Штип. Денеска на програмата е само еден натпревар, додека утре, петок во 11 часот, нашето училиште игра против екипата на основното училиште Аврам Писевски од Скопје. Во поплодневните часови во петок и од сабота во раните утрешни часови ги судираат и натпреварите за од прво до четврто место. Други екипи што учествуваат на ова првенство се на основните училишта Страшо Пинџер од Вевчани, Димо Хаджидимов од Скопје и Гоце Делчев од Демирхисар. Јовановски додаде дека очекуваат добри резултати и борба за едно од првите три места на државното првенство. Фудбалскиот клуб Осогово го одигра и третиот контролен натпревар во подготовките пред почетокот на продолжението од првенството. Со 2:1 ја победи Виничка Слога 1934, но според прикажаната игра, раководството не би требало да биде задоволно од формата на фудбалерите. Кочанскиот фудбалски третолигаш Осогово се уште е далеку од очекуваната форма пред стартот на пролетниот дел од првенството. Тоа го покаже и на третиот пријателски контролен натпревар, што како дел од подготовките на фудбалерите се одигра со Виничка Слога 1934 на стадионот Никола Мантов. Крајниот резултат од 2:1 во корист на жолто-сините не е вистински показател за подготвеността на екипата, која се уште прикажува слаба, анемична и неефикасна игра. Победата над Виничани практично им ја обезбеди Аксентиев, кој успеа на крајот од двете полувремиња да ја затресе мрежата на гостите. Осоговци можат да жалат и за пропуштената можност да постигнат уште еден погодок, кога Паунов на средината од првото полувреме, наместо голот, ја погоди пречката. Тоа беше практично целата игра што ја прикажа фудбалерите на тренерот Зоран Филипов, па иницијативата во текот на останатиот дел од надпреварот ја презедоа гостинските играчи. Тоа им овозможи да постигнат погодок со кој го изедначија резултатот, па домашните мораа дури во последните 3 минути од надпреварот да ја спасуваат честа, кога разиграниот Аксентиев од линијата на 16-никот ја обезбеди победата. Временската прогноза ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.